Стотици бегалци и мигранти чекаат со часови на ладното време да ја преминат границата во Србија и да влезат на територијата на Хрватска. Полицијата во Хрватска им дозволува само на групи од 50 мигранти и бегалци да ја преминат границата. Некои од нив извикуваат „Отворете ја границата“ додека чекаат да дојдат на ред. Илјадници мигранти и бегалци од Сирија, Ирак, Авганистан и други земји патуваат низ Балканот со цел да стигнат во некоја од западноевропските земји. Припадници на заедницата Сики протестираа во Пешавар, северозападен Пакистан, поради наводното сквернавење на свети книги во минатата недела од страна на хиндусите во индиската држава Пунџаб. Демонстрантите запалија слика со ликот на индискиот премиер Нарендра Моди и извикуваа слогани за осуда на неговата власт. Наводното уништување на светите книги предизвика низа протести на малцинството Сики во Индија, на кои загинаа две лица во насилните немири. Во грузискиот главен град Тбилиси, членови на феминистичка група протестираа против ставовите на предводникот на православната црква, патриархот Илија Втори. Патриархот ги повика грузиските жени кои работат во странство да се вратат дома и да се грижат за нивните мажи и семејства. Демонстрантите соопштија дека се противат на мешањето во приватните работи на жените и држеа транспаренти на кои беше испишано дека жените кои работат во странство се херои. Актери, џонглери и танцувачи парадираат низ улиците во Бишкек за време на петиот фестивал на театарот во Киргистан. Осум театарски групи ги посетуваат градовите низ централноазиската земја и Руската република Татарстан. Фестивалот трае до 23 октомври.